Фотографирањето е хоби со кое Зоран Ефремов од Кочани поинтензивно се занимава неколку години, а инспирација најчесто наоѓа во природата и непосредната околина. Неговата фотографија од Скопје неодамна ја доби првата награда на конкурсот што беше објавен за избор на најдобра фотографија од главниот град. Специјално не одел за Скопје за да одбере локација или место, туку од тоа што веќе го имал фотографирано, испратил на конкурсот. Се надевал дека може да добие награда, но сепак со мал сомнеш. Мајки во предвид на кој начин функционира целата машинерија што е, мислев дека нема шанси да ти кажам. Мислам по квалитетот на фотографиите кои што ги имав дадено таму, пошто не се даваше една, имаше минимумот беше 10, ја мислам дека имав околу 10-15 испратено од тие ја што сум мислел дека може да поминат, нели? На конкурсот учествувале 50 на фотографии, а конкуренцијата била доволно силна. Имам некои од имињата кои што имаат конкурирано таму, знаејќи го и трето наградениот кој што е, се професионални фотографи кои што цел живот се занимаваат со таа категорија или таа дејност и имаат техника страшна, би рекол, нели, што е најпрофесионално што може да се набави. И имаат некои од тие кои што више студирали или некаде на страна фотографија, у тај дел јас сум, еве тука, македонски чист производ, нели, и се најдов пред нив со среќа или заслужено. Тоа подобро може граѓаните да кажат, нели? Ефремов вели дека наградата е само поттик да учествува на слични конкурси. Зашто да не, нели? Тоа е се прашање на тоа колку имаме време, нели, да посетуваме некои локации, колку може да има како на кој начин кажам, да дојдеме до ситуација да имаме идеална светлина, идеална локација, идеална композиција, за да сето тоа кој ќе го пуштиме некаде, нели, да вроди со резултата, не да биде само ајде да се учествува, значи да учествуваме меѓутоа со намера и да дојдеме до некоја позиција. На пошироката јавност во фотографскиот свет Ефремов и стана познат пред некоја година, кога неговата панорамска фотографија од Кочани на веб страницата Гигапан долго време го држеше првото место по посетеност.